Чувството е некако во овој момент измешано, значи неизмерна среќа, возбуда, гордост, многу емоции, поради тоа што еве дури некако и сме се уште не можеме да биме свесни дека ова навистина е нашиот дом, ова е навистина зградата на во која што ние ќе престојуваме и ќе работиме во иднина. Навистина сум многу среќна што јас заедно со моите колеги, вработените во Македонска филхармонија, од овој момент па натаму ќе имаме прекрасни услови за работа, ќе имаме прекрасни услови за музицирање, за музичка креација и верувам дека сето она што досега сме го работеле и не можело поради тоа што сме еве не сме имале соодветен концертен простор, соодветен акустички простор, дека сега во овој простор, во ова преубава акустика, дека ќе имаме можност да ги дадеме своите врвни резултати.